Здраво. Земи еден длабок здив. И уште еден. Дозволи си за момент да застанеш. Сега само слушај и можеш да ги затвориш очите. Може би си забележал дека, токму кога работите почнуваат да се подобруваат, нешто во тебе те враќа назад. Како да рушиш нешто што си го градел. Како да не си дозволуваш повеќе. Ова не е слабост. Ова е автосаботажа. И најчесто таа не доаѓа од мрзеливост, ниту од недостаток на дисциплина. Доаѓа од длабоко, несвесно чувство на вина. Кога во себе носиме вина, ние несвесно веруваме дека не заслужуваме добар живот. Не заслужуваме успех. Не заслужуваме здравие, мир, љубов, стабилност. И кога нешто убаво ќе почне да се случува, натрешниот систем се обидува да израмни. Да ја врати рамнотежата меѓу вината и животот. Тогаш носиме одлуки што не повредуваат. Не затоа што сакаме, туку затоа што чувствуваме дека така треба. Замисли дека количината на вина во тебе дозволува живот само до одредено ниво. Ако животот оди повисоко од тоа, се активира автосаботажа. Но вистинското решение не е да го намалиш животот. Решението е да ја намалиш вината. Кога вината почнува да се ослободува, не мораш да се трудиш да бидеш подобар. Подоброто станува природно. Со помалку вина, изборите стануваат полесни. Дисциплината доаѓа сама. Енергијата расте. Саботажата се повлекува. И се повеќе си дозволуваш да живееш. Сега тивко во себе или гласно повтори. Ја пуштам вината што повеќе не ми служи. Не морам да се казнувам за да бидам добар човек. Дозволувам мојот живот да се подобрува. Јас заслужувам мир, стабилност и радост. Колку повеќе се ослободувам, толку полесно живеам. Нема потреба да брзаш. Нема потреба да се присилуваш. Само продолжи да ослободуваш. И дозволи животот постепено да стане полесен. Земи уште еден длабок здив. И кога си подготвен, полека отвори ги очите.